Почитувани, ветено и сработено беше нашето мото изминатите 8 и пол години. Она што го ветивме беше реално и остварливо, затоа што граѓаните на општина Гевгелија тоа и го заслужуваат. Да живеат во една модерна и просперитетна општина. Ветивме дека со сите планирани проекти што ќе ги реализираме, ќе го повлечеме патот кон една нова Гевгелија, која ќе го врати стариот дух и ќе ги врати насмевките на помладите и постарите гевгеличани. И тоа се случи. Со реализирани над 500 проекти, Општина Гевгелија денес е пример на успешно и отчетно работење. Општина со една од најниската невработеност во Македонија и една од најпосакуваните дестинации за живеење. Би сакал да ви презентирам дел од проектите набележени во мојата изборна програма. Доизградба на нов водоснабдителен систем во Гевгелија за обезбедување на дополнителни и квалитетни количества на вода за пиење во регионалниот водовод. Изградба на спортска сала, забавен парк и базен во рамките на спортско-рекреативниот комплекс Касарна. Доизградба на 14 училници во Средноопштинското училиште Јосиф Јосифовски со цел обезбедување едносменска настава. Доизградба на осум училници во Основното училиште Владо Кантарџиев. Уредување на рекреативно-излетничкото место Денкјот кај Гевгелија во место за спортување и рекреација. Доизградба на Западен булевар и негово поврзување со Моински пат, со што ќе се пренасочат тешките товарни возила надвор од градот. Пуштање во употреба на колекторски систем за прочистување на отпадни води и профункционирање на пречистителната станица, со што ќе се оствари нашата определба за почиста животна средина. Доуредување на инфраструктура за урбанистичкиот план во населено место Граничен премин Богородица за изградба на трговски центар и хотелски комплекси. Изградба на современа времена депонија за неопасен отпад во Гевгелија до реализација на проектот за изградба на регионална санитарна депонија кај Добрашинци. Изградба на конска брана, доградба на училиштето во Прдици и пренамена во детска градинка и изградба на уште еден објект за детска градинка во градот. Изградба на канализациона мрежа во село Милетково. Изградба на канализациона мрежа во населено место Смоквица. Регулација на коритото на Сува река, Конска река и изградба на парк покрај реката. Замена на азбестен покрив во Основното училиште Ристо Шуклев Негорци. Почитувани, ова се само дел од предвидените проекти од мојата програма. Ќе го дадам во својата работа секој грам со позитивна енергија. Ќе работиме со моите колеги советници на посветен, отворен, позитивен и ангажиран начин за да ги оствариме сите проекти кои се наоѓаат во мојата и изборната програма на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Зашто само така, со остварени дела, се сака Гевгелија. Моето ветување сега пред овие локални избори е едноставно и искрено. Секогаш работа, секогаш Гевгелија, секогаш Македонија.